Со 2 милиони денари Општина Штип решава голем проблем на жители од три улици во градот. Откако завршија тендерските постапки, машините за асфалтирање почнаа со работа на терен. Од денес, по завршените подготвителни активности, се асфалтира улицата 9 Мај, која се наоѓа спроти автобуската станица. Овде ќе бидат асфалтирани 1200 метри квадратни со вкупна инвестиција од 600.000 денари. На реконструкција жителите на оваа улица чекале над три децении. После 30 години да се асфалтира улица у Штип. Ова е за поздравување, секо добро ќе биде, квалитетно, да биде квалитетно направено само, друго ништо. По улицата 9 Мај утре ќе се реконструира улицата Лисец, а веќе задутре Личка. Улицата Лисец е со вкупна квадратура од 1500 метри квадратни и вкупна висина од 615.000 денари и улицата Личка е со вкупна должина од 2000 метри квадратни и со инвестициона вредност од 782.000 денари. Според планот за работа, сите градежни активности на трите локации треба да завршат до крајот на оваа недела.